Уште најмалку три улици до овој момент изведувачите во Штип ќе ги реизведуваат на нивен трошок. Контролата спроведена од стручни лица од локалната самоуправа Штип покажа дека со квалитет не задоволуваат улиците Митко Цецов, Карл Маркс, дел од улицата Охридска и Пиринска, која веќе се рехабилитира по интервенција исто така на општината и градоначалникот Иван Јорданов. Со или без намера, изведувачите на градежните работи на овие улици вградиле неквалитет кој е очигледен, но има и скриен на што реагираа граѓани, но и од општината. Поради што, изведувачите имаат итна задача се да поправат ама на нивна сметка. Освен спомнатите улици, интервенцији ке има и на канализационниот систем во населбата Железничка, поточно на улицата Петар Попарсов, каде со катастрофален квалитет се канализационните шахти. Направени са многу фалш, бидејќи поминал еден трактор и две одма се скапаа целите. И тоа скапани без железо, са правени са без железо. Петар Попарсов, 95. Папата се оваме, шахтата пукната е, такво, а не можеме колите минат до вратата. Ова не значи дека со овие повторени интервенции останатите изведувачи ќе се спасат, бидејќи контрола ќе има на секој изграден квадратен метар, велат од општината. Така ќе продолжиме и во следниот период, затоа што овие се средства на граѓаните, овие се пари на граѓаните и тие мораме да ги штитиме, да го штитиме јавниот интерес. Единствен механизам кој што ни стои на располагање е контролата и надзорот. Знаете, ние не можеме да претпоставиме што може некој да направи, но затоа имаме контрола и затоа имаме законски регулативи преку кои што мораме да го принудиме да го изреализира предвидениот проект онака како што предвидуваат нормативите и онака како што предвидува законот.